Lovečko oko je телевизиска програма од серија емисии за лов, за риболов, за престој во природата и за слични содржини со еколошка компонента во себе. Мегамонт од Скопје по најповолни цени нуди елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Со профи кадар, со профи опрема, според вашите потреби, а и можности. Професионално снимање и фотографирање, монтажа и едитирање, односно уредување, разни обштествени или лични настани и со повеќе од телевизиски квалитет. Контакт телефон 070 22 60 58. Во Чентово Скопје, автогат центарот Плимонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рејл плински системи според најновите ЕКО 3 и ЕКО 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Плимонт, автогат центар. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Во скопската населба Ново Лисиче, во близина на поштата, бутик Пукамисо. Цивкон Аги. Со Б лиценца за работа, ние ги нудиме сите услуги за изградба, на сите видови објекти од високо градба, со собствени ресурси, со највисоко стручно и техничко ниво, од земјени работи, изградба на карабина, инсталатерски работи, па се до занаечиски и завршни работи. Ние сме сериозен партнер за градежни инвестиции. Според најдобрите меѓународни стандарди за квалитет на градба, како од аспект на материјали и вградена опрема, така и од аспект на дизајнерски и на функционални решенија, според девизата, најмногу за вашите пари. Ние градиме светови. Заедно. Ке го изградиме и вашиот личен свет. Заедно. Ке го изградиме вашиот дом или вашиот деловен објект. Ние сме врвни градители и одлични инженери. Имај дом или деловен објект согласно собствените соништа и визии и без загуба на енергија и штеди пари. Ние креираме вредности што го подобруваат квалитетот на градба и на стилот на живеење. Заедно, ние градиме светови. Цивкон Аги. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. Дуплове, дуплове, дуплове. Точка, ловечкооко. Точка, ком. Точка, мк. Во нашата телевизиска програма Ловечко око, честопати ја обсервираме и ја обработуваме темата стрелаштво. Стрелаштвото во Република Македонија е интересно од кој агол и да го согледувате. Ние ќе го согледуваме од лекарски агол или докторски, но во овој случај од агол на докторите кои што лекуваат. Ели имаме различни доктори на науки, а овие доктори лекуваат. А својата концентрација и својата моќ за концентрација честопати ја презентираат при пријателски надпревари во стрелаштво. Лекарската комора на Македонија е интересна комора која што, меѓу другото, ја покажува и својата сестраност во обштеството. А сестраноста се согледува и од агол на стрелаштвото. Со нас е господинот Толе Битовски,
кој што сме го запознале како пријател на нашата телевизиска програма Ловечко око и за други истории, но во основа не сближило стрелаштвото. Вие сте, да кажам, еден од основните двигатели на оваа спортска дисциплина во лекарската комора. Најдувате на разбирање кај своите колеги, а и на солиден одзив исто така при реализирање на надпреварите, кои што имаат рекреативна конотација, но сепак надпревар е надпревар. Како дојдовте на идеја од кога се овие надпревари кои што се организираат под капата на лекарската комора на Македонија? Да. Првим да почнам дека лекарската комора на Македонија е покровител на овие спортски дисциплини, бидејќи се повеќе на број освен стрелаштвото. Стрелаштвото така, како спортска дисциплина пред 6 години јас ја воведов, бидејќи учествував на сите други надпревари што беа во лекарската комора спортски дисциплини, како што е фудбал, кошарка, одбојка, пинг-понг, шах, и решив, бидејќи јас сум еден од вашите членови во областта на стрелаштвото друштво, да, во областта на стрелаштвото, исто така, тоа исто така. Не сме го напомнале сега, но го напомнавме во минатите емисии. Ловството ги изближува луѓето од било кои професии во една групација на луѓе кои што се во оглед во насока на конзервација на природата и профилирање на добрите особини кај луѓето. Да. И вештини, бидејќи ова е вештина. Да. Така да увидов дека треба да се воведи ова спортска дисциплина, бидејќи во муабетите со колегите дојдов до заклучок дека има доста заинтересирани за ова спортска дисциплина, така да во Лекарска комора на Македонија поднесов барање, направив разговор, така да ми излегува во сусрет и рекол дека нема да има проблеми, така да пред 6 години почна ова спортска дисциплина веќе активно. Значи, вие сте тој двигател на сето ова стрелачко движење во лекарската комора. Лекарската комора ви излегла во пресрет и го имаме тоа денешто постои веќе традиционално натпреварување, рекреативно натпреварување во дисциплини во стрелаштво. Чинам само со воздушна пушка сега. Да. И со пиштол? Првин пред 6 години, значи кога почнавме да се натпреваруваме, почнавме со воздушни пушки да се натпреваруваме. Секоја година веќе се прошируваше и во обем, во број на учесници, а исто така и во орудијата што се употребува, така да земавме и воздушни пиштоли во натпреварување на нашите спортски, на нашата спортска дисциплина, меѓутоа и во однос на кадарот, во однос на учесниците на оваа спортска дисциплина. Почнаме први со машка екипа, па после две години, третата година, устари четвртата година се појави женската екипа, значи интерес од страна на лекарките, да, а исто така и на друг персонал, како што е, да речеме, фармацевти, стоматолози, така да веќе тие почнам да ги уклопувам. Веќе, како би рекле ние, малку фигуративно, медицински браќа и сестри. Да, може веќе и средниот кадар да се проширува, тоа не правиме тука разлика, да е медицински кадар. Така до минатата година, значи, учесничките, колешките што учествува, постигна многу добри резултати. Ова година, каде што го одржавме шестиот... Тоа е и мотивација плюс за мажите во оваа стрелачка дисциплина, да се потрудат малку подобри резултати. Да, од една страна тоа, а од друга страна па и да се плашат малку од жените, веќе добро гаѓаат. Така да, ова година, 2013 година, го одржуваме шестиот поред надпревар, значи во спортската дисциплина стрелаштво во... Со воздушна пушка. Со воздушна пушка и пиштоли, меѓутоа, наградите беа доделени само за воздушна пушка. Така да, бидејќи сметав дека и финансиски ова, нели, да, награда се додели бар за една спортска дисциплина. Во рамки на чергата ги пружате нозете колку што е долга. Да. Па во ред, сепак една спортска дисциплина убава е да се да функционира, да не биде, значи, со големи трошкови, со големи финанси, него во граници на можностите, нели, на лекарска комора и нашите. Така да ова година ја одржавме, ја одржуваме оваа спортска дисциплина шести поред пат,
покрај машка и женска екипа, так. Ова година за прв пат... Имате и пензионери учесници? Да, имам значи, во активност во стрелаштвото уклучено и пензионерите и од машка екипа и од женска екипа, така да мислам дека со ово придонесуваме да колегите што отидоа во пензија, кои што може до вчера биле наши активни колеги, сега се веќе пензионирани колеги, да им укажеме внимание дека не ги имаме заборавено и еве да дојат со нас равноправно да учествуваат и да ги видиме сепак во пензионерски денови дали нивните... Дали формата ја задржале? Да, функции се исти како во активниот состав. Во оној затворен простор во ординациите. Да. Бидејќи сепак тие се сега слободни. Вие сте заробени имат во институциите за... и преку стрелаштвото остварувате една компонента на баланс на работата и рекреацијата. Со рекреацијата добивате, што се вели, ние тоа го имаме елаборирано, како клин, со клин се избива, односно позитивниот стрес го избива негативниот стрес, што да, го добиваме точно. Сите при урбаното живење и работење. Да, точно. Во работата сепак постојат оптеретување и психички, физички, нели, во нашата работа, каде што секој доктор треба да биде сконцентриран во својата работа, бидејќи станува збор за човечки живот, за одредена болест која што, а и за други болести, кога доаѓа пациентка е нас со одредена болест која што може да биде и нели банална, може во текот на анамнестичките податоци да откриеме некои посериозни нарушувања да, на здравствената состојба. Е многу битна работа. Така да, концентрацијата е многу важна значи, ситуација, компонента во вашата работа, а и многу важна работа на стрелиште. На стрелиште, да. Така, така што вие ја обликувате неа како една, една особина, една вештина на секој лекар од сите страни, и на стрелиште, и во ординација, што се вели. Да. Оваа година, за резултатите да позборуваме, кој е билансот? Кој резултатите беше подобар? Жените, се мажите? Интересни, поради тоа што екипите беа мешани, машката екипа беше составена од активниот состав, така да наречам спортски и од пензионираните наши колеги, исто и женската екипа беше од активниот пензионирани колешки. Така да изненади во женската екипа да прво место освои колешката, која што е од фармација, и освои прво место. Со колку поени? Поените... Ви можели ли да ги посочите? Да, на нашата колешка Софија Солеска се 57 кругови поени, да, водови да ги наречиме. Второ место освои колешката доктор Битовска Татјана од Агенција за храна и ветеринарство со 51 поен. И трето место освои професор доктор Светла Јовевска, моментално на Штипскиот факултет, сега работи како професор так, на Вештинските. Так, Госелочев факултет. Да, да, универзитет, да, каде што таму е професор по медицински вегранки. Со 38 поени, така да изненадија што еве пензионерите, во тоа што кажавме преска, значи, поради тоа што имат повеќе време, валја повеќе, почесто ги посетува стреланите и добро веѓа. Имаат повеќе време за вежбање. Да, ќе треба му и во активни, ве, да ги викам да почесто, да ги викам и да ги тренирам да вагам, мислам да бидат по добри резултати. Респектапилен резултат за да не ве да, надвладеат пензионерите. Ако нема проблеми, значи тука најважно е дружењето, да, позитивна конкуренција, колегијалноста, бидејќи динамичниот живот, проблемите што се при работа што постојат, нели оптеретувањата и сите други оптеретувања што постојат во домашното функционирање и во приватниот живот. Едни вакви спортски активности, како што е стрелаштвото и другите спортски активности, придонесуваат да ние колегите меѓу себе се дружиме, се релаксираме, си ги испробуваме нашите способности, бидејќи годините веќе ни доаѓаат, па да видиме до каде сме стигнале, значи, дали всушност, останали што наши резерви. Стрелаштвото, а да, причините за собирањето се повеќе страни. Е, така. Би... Така е најубаво формулирано кажано. Инаку од машката екипа, како и до сега во повеќе наврати, успешност е на високо ниво, значи машките екипи така покажува добри резултати. Е сега во тој однос
да ја тргнеме скромноста настрана, вие оваа година го освоивте првото место. Да, јас и доктор Толе Битовски. И сам на себе да не си го давате медалот, медалот ви го предаде Александар, невропсихијатарот Кантикјан. Кантикјан во пензија. Не е во пензија, тој, тој е активен, активен колега. Активен е уште. Да, уште работи во поликлиника Букурешт и е доста солиден ледар човек. Доктор. Так. И професионално и колегијално си е супер човек, така да. Значи имавте чест да ви ја врачи вашата медала, да, вашиот колега. Да, инако е исто и добар стрелец. А колку поени? Јас имам освоено 80 поени. Добре. Така да мислам дека е добро. За разлика од колешки е добро. Колешките малце повеќе правеа муаве за цел натпревар, за тоа и малце изгубија во поените. Минатата година малце беа подобри, меѓутоа оваа година повеќе правеа муаве, не би беа сконцентрирани. Намерно ве пуштиле, бидејќи минатата година бевте многу вие мажите љубоморни на. Да, да, и покажа добри резултати скоро како нас. Како вас, да. Второто место? Второто место го освои колегата Стеван Солески со 68 поени. И третото место го освои колегата доктор Илија Глигоров, кој што е тој пензиониран колега. Да, ама покажа многу доста активен, активен да. Пензионер од чинам во Министерството за одбрана и армијата работеше. Да, беше активен учесник таму. Постојано е активен. Денеска и е уште на, активен. На полето на спортот секако. Да. Го гледам и како како во спортските организации и на фудбалски надпревари. Да, на повеќе. Секоја чест и за другите Ниво. Колеги, навистина имате еден богат и активен живот и надвор од лекарските, односно докторските ординации. Со ова сепак би кажале дека на некој начин го трасирате патот и за оној колективен дух што би требало да се остварува и во вашата лекарска фела и надвор од болниците, надвор од ординациите. Да. Помладите секако треба да се придружат и да, да ги остваруваат чекорите како и вие што сега им посочувате дека да, треба точно, да се оди патеката на дружење, рекреирање и негување на благородни вештини. Да, и денот кога беше закажан овој спортски надпревар, доста од младите не дојда. Иако идеа минатите години, меѓутоа тогаш имаше некои други активности. Се поклопи. Повеќе се поклопија, е така. Повеќе. А и други, и фудбал, кошарка беа во тоа време, пинг-понгот беше исто така, така да малце таа ситуација придонесе. И колективните спортови ви ги одземаа помладите? Па да, меѓутоа и од нашата бранша, значи од лекарска комора беа организирани тоа време исто овие надпревари спортски, така да доста од помладите отидоа таму, бидејќи ние повозрасни. Е така, повозрасни послабо трчаме и на кошарка и на фудбал, така да тука помладите отидоа. Ние повозрасните вака дојдовме на овој спортски надпревар, меѓутоа другата година, како што секоја година еве се развива спортската дисциплина стрелаштво со елементи да речеме од женска екипа па сега екипи од пензионерите, така да веќе другата година сигурно ќе има нови елементи и веќе помлади учесници, веќе вработувања се најавуваат повеќе во здравството, бидејќи во здравството веќе старостната значи, граница свеж... на едно повисоко ниво, значи доста време нема. Кръв, да, е така, така да веќе од есента ќе се вработат доста млади колеги и колешки, така да другата година ќе има многу пошироко, на пошироко ниво ќе биде организирано и ќе има повеќе млади сили. Благодарам господине Битовски и се надевам дека долго ќе се дружиме на стрелачките патеки и заедно ќе го формираме оној колективен дух по кој што ќе одат и помладите генерации. Со ловечки поздрав на крај, со добар поглед. И благодарам многу вас. Денеска стрелаштвото е поле на активности при што организирано се рекреира. Практично, луѓето од различни возрасти и професии со различно стрелачко искуство или без никакво стрелачко искуство, при такви рекреативни активности остваруваат развивање на колективниот дух на групата, односно на организацијата, компанијата или пак на клубот,
конкретно на невладината организација каде што припаѓаат. Заедно со Стрелачкиот клуб Мике и со Ротари клубот Скопје Кирил и Методи, организиравме токму такво дружење со рекреативно стрелање без надпреварувачки карактер. Најголем акцент беше ставен на едукативниот дел од дружењето и секако на безбедносниот, при што се оствари и јакнење на колективниот дух во рамки на клубското екзистирање, како што, например, на Запад тоа се именува развивање на тим спирит, односно развивање на тимскиот дух на колективот. На тоа рекреативно дружење, преку остварување на стрелачки активности со рачно оружје, со пиштол или со револвер, секако прво се остварува едукативниот и безбедносниот дел од дневната програма на настанот. Што има неколку правила. Цевката никогаш не треба да се врти ни еден друг правец, освен према метод. Тоа е безбедна позиција. Просто цекуваш мора да биде напред. Седо позиција за гадја. Тога и го ставате. Овој едукативен и безбедносен пристап конкретизира дека во случајот бележиме настан, при што преку надоградба на стрелачката индивидуална култура се придонесува и за развој на клубскиот тимски дух на соработка, што би довел до зголемување на продуктивноста и на ефикасноста при реализирање на програмски проекти корисни за општеството. Инаку, такво нешто, развивање на тимскиот дух на колективитетот е сосема вообичаена работа за одржување и на меѓучовечките односи и за зголемување на продуктивноста, особено во големи компании и корпорации. Практично, например, во Јапонија, големите корпорации во своите програми за развој неодминливо предвидуваат токму и вакви активности. Поточно организираат стрелачки надпревари меѓу секторите или оделенијата на големите корпорации. Тоа развивање на тимскиот дух во светските големи компании се прави и преку други активности во зависност од афинитетите на вработените. Например, тоа се прави и преку внатрешни риболовни друштва или спортски риболовни клубови кои се дел од големите компании, односно фирми. Тој пример е добро познат дека се остварувал и во нашата средина, а и во земјите од југоисточна Европа. Во Македонија тоа е добро познато, иако некои неуко го категоризираат дека тоа е социјалистичка заоставштина. Но токму е обратно пропорционално, односно токму тоа во светот и денес е современ и потврден начин во големите светски компании да се развиваат и да се подобрат меѓучовечките односи и продуктивноста. Современото менаџирање подразбира и добро раководење и во поглед на доброто искористување на луѓето како основен ресурс на компаниите. Иако трансформацијата на македонското стопанство во последните 20-тина години придонесе за згаснување на одредени големи фирми што има и такви своји издруженија и спортски клубови, сепак во одредени слични македонски фирми или јавни предпријатија се уште екзистираат риболовни и спортски друштва или стрелачки клубови. Дел од нив најчесто го носат името на предпријатието во кое се формирани, но тоа не е правило. Например, во ЈСП, јавното сообраќено предпријатие на град Скопје, се уште екзистира риболовното друштво Мрена. Во Велес постои риболовното друштво Металург, име на големо предпријатие од индустријата. Сличен е примерот со риболовното друштво Хепос од Скопје и со други друштва и спортски клубови од Македонија и од регионот. Во тој светски глобален правец за јакнење на тимскиот дух на колективитетот, заедно со Ротари клуб Скопје Кирил и Методи, неодамна, како што објавивме, организиравме токму такво спортско риболовно дружење. Тој заеднички организиран настан со рекреативно и едукативно дружење имаше и за цел представување и запознавање на раритетни современи риболовни техники, риболов со штек и на современа опрема за риболовен меѓународен надпревар.
Настанот беше реализиран на терен во реални услови во ден кога имаше можност и да се проследи интернационален надпревар во дисциплината лов риба со јадицена пливка, конкретно на Велешко езеро, во соработка со риболовните спортски клубови Магдам од Куманово и со Бабуна од Велес. Едукативната спортско-риболовна програма опфати и вклучување и на децата од присутните на надпреварот, со што позитивноста од таквите активности се продлабочува и на други нивоа. Практично, сето искажано во случајов дава за право да се каже дека одредени рекреативни активности, реализирани во и од помала организирана формална, регистрирана или неформална, нерегистрирана група луѓе, кои се дел од некоја поголема група, здружение, федерација, организација или на државно, европско или на светско ниво, поточно од компанија или дел од општеството, се позитивен енергетски импулс и за индивидуата и за колективот. Менеджерскиот тим е потребно на вистина да биде прогресивен и во поглед на ползувањето на таквите конкретни активности и на луѓето како основен ресурс на предпријатијата, односно компаниите, а и клубовите и здруженијата. Ете, на крај од репортерската белешка за овој пример од Ротари клубот Скопје Кирил и Методиј, при доброволното организирано рекреативно стрелање со едукативен пристап, посочуваме и даваме акцент на нешто што е важно за секој сериозен колективитет во нашето општество, за развој на клубскиот, односно преку тоа и за развој на корпорацискиот тимски дух на соработка. Притоа, секоја индивидуа, вклучена во реализацијата на програмските задачи, со задоволство и со голема ефикасност ја извршува работата, прво на спортско поле, а потоа тоа се пренесува и во работната средина. Сето тоа, во невладините клубски средини, како што во конкретниот случај е Ротари клубот Скопје Кирил и Методи, води до зголемување на продуктивноста и на ефикасноста при реализирање на програмски проекти корисни за општеството. Мегамонт од Скопје. По најповолни цени нуди елементи за грејење и за водовод. Мегамонт. Макдорс. Природата создава, ние обликуваме. Специализирано производство на современи врати и прозорци од природни материјали. Макдорс. Во Чентово Скопје, Автогаз центарот Климонт врши монтажа, сервисирање и одржување на секвенционални и камон рејл плински системи според најновите Еко 3 и Еко 4 стандарди со најсовремена компјутерска опрема. Климонт. Автогаз центар. Во скопската населба Ново Лисиче, во близина на поштата, бутик Пукамисо. Мока компани, дисконтен центар во Бутел 2 Скопје. Секогаш богато снабден за вас, за вашето семејство или за вашата фирма. Природата не учи како треба. За спас на планетата и за висок комфор на живеење. Пасивна куќа. Цивкон Аги. Победете ги обврските и динамиката на современото живеење. Дуплове, дуплове, дуплове. Точка, ловечкооко, точка, ком, точка, мк. Ете, тоа е се што ви подготвивме во оваа прилика, во оваа емисија. Вашите предлози и прашања можете да ни ги спраќате на нашата
поштенска на нашата електронска адреса или едноставно да се јавите на нашите телефонски броеви. Довидување од мене, Илија Бојаровски, до наредната емисија Ловечко око. We'll be right back.